Дневникот на регионалната телевизија од ваке гледате. На Охридското староградско јадро не му треба минаре високо 32 метри, порача Сдружението Совест. Неутрализирана истечената нафта од бродот Мистон. Надлежните ке бараат одговорност. Албанија и дава поддршка на Македонија на патот кон НАТО. Како да се заштитат овошките за периодот кој што следува? Награди за учениците од Христо Узунов на манифестацијата ноември месец на науката 2017. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме, а покрени во обичаен избор на вестите од светот и спортот. Почнувајќи од април оваа година, охридската јавност е вознемирена од незаконските градежни активности кои под превезот на проектот за реставрација и конзервација се вршат на Алипашената џамија на влезот од охридската чаршија. Но охридското староградско јадро не му треба минаре високо 32 метри, велат од Сдружението на граѓани Совест Охрид. Вознемирена од незаконските градежни работи кои се вршат под превезот на проектот за реставрација и конзервација на Алипашината џамија на влезот од Охридската чаршија. На Охридското староградско јадро не му треба минаре високо 32 метри, вели председателот на Сдружението на граѓани Совест од Охрид Михаил Трендафилов Нанче. Ние како Сдружение во повеќе наврати се обративме до сите институции инволвирани во овај случај и досега за жал не добивме издржан одговор за текот на постапката во реализацијата на проектот. Од сите дописи и преписи со Заводот за заштита, Министерството за култура, Управа за заштита на културно наследство, Министерство за транспорт и врска, градежен инспекторат, јасно е само едно: префрлање на одговорноста од една на друга институција и непреземање на конкретни чекори за запирање на нелегалните активности во и околу Алипашината џамија во центарот на Охрид. Она што е најинтригантно во целиот случај е перманентното инсистирање на изградба на минаре, кој, како што веќе истакнавме, треба да биде со висина од 32 метри и ќе биде најдоминантниот објект во централното градско јадро. Со ова ќе се измени силуетата на Охрид, сликата за Охрид со еден збор Охрид ќе се ребрендира. Што се сака да се постигне е јасно, но сега и овде нема да навлегуваме во поширока експликација, додава Трендафилов. Објектот моментално се гради без одобрение за градба, а со оглед на тоа дека се работи за објект кој се реконструира, мора да има одобрение, вели Александар Нанудов, додавајќи дека како инвеститор се јавува исламската верска заедница, а парите доаѓаат од Турција. Како се движи токот на средства до завод и музеј на Охрид не е јасно, додава Нанудов. Значи денеска тие немет никаков проект за санација на самата џамија, за реконструкција на џамијата, не санација. По член 58 од Законот за градење, тие овај проект заедно со конзерваторската одобрење треба да ги понесе до Министерството за транспорт и врски за да добијат градежна дозвола. Во таква процедура не се влезени. Тие се повикве на член 78. Овај објект не треба градежна дозвола затоа што во случај на оштетување на објект под дејство на природни појави, тоа се, например, земјотреси, поплави, што ти ја знам, и од воени и други разрушувања, немавме овие години војна, градбата во зависност од степенот на оштетување може да се врати во поранешна состојба без одобрение за граде. Сдружението Совест ги повикуваат министерот за култура Роберт Алагиозовски, министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски, Заводот за заштита на споменици и музеј на Охрид, Управата за заштита на спомениците, уште еднаш сериозно да го разгледаат целиот случај и да ги спречат нелегалните активности на Алипашината џамија. Иако знаеме дека немаат непосредна надлежност, ги повикуваме градоначалникот на општина Охрид и посебно Советот на општина Охрид како најодговорни носители на локалната власт да се признеса за целиот случај, зашто сме убедени дека ако се проложи со активностите онака како што некој ги замислил, изигрувајќи ги законските и ако сакате моралните норми, тоа ќе има далекосежни импликации врз Охрид и охријани, додаваат од Сдружението. Нафтата која што се излеа од потонатиот брод во каналот Студенчиште е неутрализирана. Од капетанијата на пристаништата на Република Македонија потврдуваат дека ќе се бара одговорност за настанот. Со примена на средства за неутрализација на дизел гориво, отстранета е нафтата која се излеа од бродот Мистон, кој вчера потона во каналот Студенчишта. На тој начин отстранети се сите негативни ефекти кои таа можеше да ги предизвика. Сабајде во извршена една контрола, остатоци од нафта се утврдени по некои джебови, меѓутоа тоа е се во рамките на траги, ајде да кажеме така, при што уште еднаш денес
ќе се изврши уште еден третман, така што потполно ќе биде неутрализирана целата количина на нафта. Инаку изворот е еден потонат брод, односно брод кој што толку години не се експлоатирал, соодветно не може ни да држи во себе голема количина на нафта, 100 или 200 литри и така натака, така што целата таа, да речеме, целото тоа загадување е направено по моја проценка некаде со околу 10 до 20 литри нафта. Во меѓувреме од страна на надлежниот инспекторат и капетанијата на пристаништа ќе биде покрената и соодветна постапка за изливањето на нафтата. Одговорност ќе има и по законот за внатрешна пловидба, бидејќи го третираме и делот на загадувањето, а беше направен, колку што знам, и увид од страна на Државен инспекторат за екологија, при што ќе се износат пред соодветна казна, со соодветна пријава ќе биде поднесена против сторителите, односно собствениците на овој руиниран пловен објект. Според проценките на капетанијата, во каналот има уште 6 пловни објекти кои представуваат потенцијална опасност и истите ќе бидат дислоцирани. После потонувањето на бродот Мистон и изливањето на нафта од него, се огласи екологистот и национален координатор на ГЕФ проектот за Дримски везен Дејан Пановски. Тој во изјавата за О2 телевизија вели: «После случајно загадување секогаш е доцна, останува само казната како реакција која што може да се спроведе. Но треба да се работи на превентива, да се реагира по предупредувањата за да не се случи загадување, затоа што добро знаеме каде се опасните точки. Зарем не знаевме дека во каналот е хаос од секакви ловила. Игнорирањето и предупредувањето доведува до случаи и после кои реакциите се доцна. Поентата не е во реакции од после, поентата е во реакции пред да се случи. Следен е колекторот, ама упорно си молчиме за тоа додека не се случи големо загадување, па потоа сите да реагираме и сите да бидеме загрижени», вели Пановски во изјавата за регионалната О2 телевизија, која што ја даде од Подгорица, каде што денеска е на работна средба со екологистите и работните групи кои што ги разгледуваат студиите за социоекономијата, биодиверзитетот и институционалната поставеност во Дримскиот базен на езерата. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов денеска беше домакин на председателот на Република Албанија Илир Мета, кој што престојува во дводневна официјална посета на Република Македонија. Двајцата председатели разменија мислења за можностите за унапредување на билатералните односи, за стратешките приоритети на двете земји во однос на интеграциите во НАТО и Европската унија, како и за состојбите во регионот. Во однос на НАТО поштовме заедно, но сега Албанија е членка на НАТО, а ние се уште чекаме да бидеме поканети за наше членство. Сега очекуваме Албанија да ја повлече Македонија да биде членка на НАТО и да помогне во добивањето од покана да станеме членка на НАТО. А во однос на Европската Унија, се тоа на што Македонија го има досега направено, тоа искуство ја ги стои на располагање на Албанија при нејзиното нејзиниот пат кон европските интеграции. Колку што ние можеме да имаме позитивна улога како носители на вакви високи функции во двете земји, иста позитивна улога може да играат и албанците во Македонија и македонците во Албанија. И повторно локални теми. Заштитата на овошките во зимскиот период е многу важна мерка, а истата е многу ефтина, вели земјоделецот Ванчо Стојановски. Тој го препорачува препаратот подготвен со вода и вар, за кој што вели дека не е многу штетен за овошките. За недела две следи период на заштита на овошките како битна превентивна мерка. Земјоделецот Ванчо Стојановски вели дека оваа мерка е многу ефикасна и се спроведува со препарати кои не се толку штетни за самите овошки. Пожелно е од кој ќе опадне најмалку две третини од листот да се истретираат овошките, односно капење, значи со бакарни препарати. А посебно би препорачале кај коскастите овошја да се применува веќе последниве години веќе се шири таа примена во Охридскиот регион. Мачкање на црешите посебно, па исто така, значи коскестите, други овошја, вишната, праската, кајсијата, со препарат кој сами имаме можност да се го припремиме, сублимат на вар, сулфур и сол. Стојановски вели дека станува збор за препарат кој многу лесно се подготвува со 15 литри вода. Имено во 3,5 до 4 килограми вар се додава 10 литри вода, во останатите 5 литри вода се додава 500 грама крупна сол. Најдобро еден ден, најмалку 24 сати достои со мешање да се истопи. И од кој ќе се истопи, половина килограм сулфур во гранули или во течност,
растураме во водата и сето тоа заедно го мешаме со веќе изгаснатата вар и после 3 до 5 дена веќе препаратот е за употреба. Значи, пак ја напомнам, тоа е многу битно за коскетството овошје, кој страда од одредени габни инфективни заболувања, посебно на оние места каде што е јавена смола, добро е да се очисти кората од дрвото и да се премачка, а и воопшто, значи, целото стебло и било каде по гранките каде што е испукана кора. Исто така е битно неколку пати во годината да се премачкаат деловите каде што на гранките под полостар агол се двојат од стеблото, каде што обично останува влага и доѓа до инфекција, додава Стојановски. Овој викенд се одржа манифестацијата ноември месец на науката 2017 за 7, 8 и 9 одделение. На настанот помеѓу учениците од целата држава зеде учество и учениците од основното училиште Христо Узунов од Охрид. Со свои проекти од областта на физиката под менторство на наставничката Вера Зоровска се представија дури 17 ученици и тоа: Надица Велјановска, Мартин Георгиев, Марија Јовева, Ивана Гарданова, Евгенија Стојановска и Ивана Пројчевска од 9 одделение, Никола Гогов, Петар Гогов, Имен Дуковски, Маја Номовска, Емилија Секуловска, Петар Бошалевски, Андреј Толевски, Елена Блажевска, Андреј Ангеловски, Антонила Новевска и Јана Ангеловска од 8 одделение. Секој експеримент, како што велат од училиштето, било од различна област, внимателно избран, изведен и објаснат. Најголема среќа да бидат наградени имали учениците Климен Дуковски, Антонила Новевска, Андреј Ангеловски и Ивана Гарданова со трета награда, Елена Блажевска и Надица Велјановска втора награда и Маја Наумовска со прва награда. Со награди од области на биологија се закитили учениците Борче Исаковски 7 одделение, втора награда, ментор Владо Андреевски и Михаил Жупан 9 одделение, прва награда, ментор Лилија Белева. Како што велат од училиштето, најважно од се е тоа што учениците уживале во подготовките и презентацијата на проектите во дружењето и новите познанства. Научиле и многу други лекции поврзани не само со науката, туку и со животот. На 20.11.2017 година околу 4 часот било пријавено дека на регионалниот пат Струга Велешта на местото викано Мороишки мост три непознати маскирани лица, од кои што две вооружени со пиштоле извршиле разбойништво на двајца вработени во бензинската пумпа. Тие на вработените им ги одзеле чантите во кои што имало 32.400 денари пари од дневниот промет, по што го напуштиле местото на настанот. Се превземаат мерки за целосно расчистување на случајот. Во продолжение, уште една информација од денешниот билтен на Министерството за внатрешни работи. СВР Охрид поднесе кривична пријава против 71-годишната МДЖ одресен поради постојање основи на сомнение за сторени кривични дела, бесправно градење и поднесување лажни докази. Пријавената во текот на 2017 година во Охрид, во населба Елешец, како собственик и инвеститор, без одобрение за градба издадено од надлежен орган, изградила семејна куќа, за што во управна постапка при поднесување на барање за легализација на бесправно изграден објект, дала изјава заверена кај нот дека објектот е изграден во 2010 година. Во врска со барањето за легализација, службени лица при Општина Охрид констатирале дека постои започнат објект на кој што и биле поставени само бетонско армирани столбови. Повторно солиден настап на охридските јуниорки на петтиот поред куп во гаѓање со воздушно оружје меѓународна програма што се одржа на 18 месецов на стрелиштето во Штип. И покрај сите барања од страна на охридскиот клуб над преварите да не се одржуваат на стрелишта кои не ги исполнуваат минималните услови за одржување на надпревари, од раководните лица на Македонската стрелачка федерација повторно не добили никаков одговор. Од клубот посочуваа дека надпреварот повторно започнал со задоцнување од 15-ти на минути, за да после тоа секоја наредна партија биде поместувана покасно, односно непопредвидениот распоред, што резултирало со тензична атмосфера. Сепак, иако нервозата и тоа како влијаела на стрелците,
Од клубот информираат дека постигнати се одлични резултати. Прва позиција во јуниорска конкуренција за Мартина Петровска со резултатот 402,4 кругови, односно трето пласирана во севкупен пласман жени. На вице-шампионската позиција во јуниорска категорија повторна Анастасија Мојсовска со резултатот 396,1 круг, односно четврта во севкупен пласман жени. И третата позиција во јуниорска категорија за Јана Марковска со резултатот 391,1 круг, односно шеста позиција во севкупен пласман жени. Полекано сигурно и младата Јована Милевска започнува да чекори кон врвот, па по извонредниот резултат кој го постигна пред десетина дена во Благоевград, повторно успешен настап со резултатот 387 кругови, имајќи во предвид дека таа е само една година членка на клубот. На овој куп таа ја зазеде петтата позиција во конкуренција на јуниорки, односно осмата во севкупен пласман жени. Петтата учесничка од клубот Мартина Кочовска, која по пауза одречи си една година повторно се врати на стрелачките терени, пукаше во рамките на своите можности, па со резултатот 372,6 кругови се пласира на осмата позиција во јуниорки, односно 11-та во севкупен пласман жени. И овој надпревар, како по обичај, не поминал без инциденти, кој на крај прераснал во расправија. Со цел да не ги спречува своите членови во унапредувањето во стрелачката кариера, Охридскиот клуб досега ги носеше своите стрелци на сите надпревари и покрај огромните трошоци на кои свесно ги изложувала федерацијата, како финансиски би го ослабнала и пропаннала клубот. Но поради ваквите неправилности кои станале непоносливи, раководството на клубот размислува да не ги води своите стрелци на надпреварите во иннина, се додека не се расчистат сите нерегуларности. Сепак оттаму додаваат дека за да не трпат децата штета, ќе бидат носени на настапи на турнири во соседството, како би ја одржувале својата форма. Дневникот на О2 следува временската прогноза. Стабилно и суво време со ниски температури следува во наредните денови. Утре на повеќе места утринските температури ќе бидат под нулата, а дневните ќе бидат во постепен пораст. Утре најстудено со минус 6 степени ќе биде во Берово и Маврово, а утро под нула ќе има во Скопје, Тетово, Охрид, Битола, Прилеп, Крива Паланка, Свети Никола, Штепи и Струмица. Над нулата температурата ќе се движи во Демир Капија и Гевгелија, каде што ќе достигне до 3 степени. Во среда утринската температура ќе се движи од минус 5 до 3 степени, а во четврток од минус 3 до 5 степени, петок и сабота од минус 2 до 6 степени и во недела ќе се искачи во позитива и ќе се движат од 0 до 7 степени. Дневните температури во овие денови ќе бидат во интервал од 3 до 17 степени. Почитувани на регионалната телевизија О2 го следевте дневникот. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.